Пред самиот почеток на летото таа ме причека мене со чаша пиво. Овој пат јас ќе ја причекам во дождливо време. Здраво, Лоба, како сме? Ние сме одлично во ова дождливо време. Ние сме доста одлични. Ти смета ли дождот? Па не, искрено да ти кажам, ми смета од поглед на тоа дека не можеме брзо да се движиме низ градот, а инаку јас дождот го сакам. Ама најмногу кога дома сум. Само кога да. Го гледаме од дома. Кога го гледаме од дома, од прозор. Како се снаоѓаш сега низ овие градски гужви? Како пристигна до овде? Па, многу тешко, да ти кажам. Се е полублокирано, турни повлечи цело време, така. Меѓутоа, добро, ете, се снаоѓаме. На сите има тешко за низ градот. Секогаш такво дождливото време влие на нас. Така. Како би ги поделила возачите? Возачите? Да. На колку категории? На жени, мажи, добри, лоши? Па да, би ги поделила на добри и лоши. Би кажала на внимателни и невнимателни. Оние невнимателните би ги исклучила воопшто од собраќето. Ако збориме за тоа, да, дефинитивно не треба да се присутни тука. Што сметаш, ти имаме собраќена култура или? Па, може би има некој ниво на собраќена култура, меѓутоа малку имаме проблем со предностите на возилата. Многу ретко се случува некој да ти даде предност и така се бориме ни собраќа ни центар. Така. Дали одат собраќената култура со музиката? Пред извесен период те видов како возиш, додека возиш имаше на Инстаграм, мислам, да. Едно видео и си подпевнуваш. Полесно ли оди? Така, вие се и пратите. Па како? Па кога сум во гужви, така може да се зезаме малку заради социјалните мрежи и таква ни е професијата да можеме да си дозволиме да покажуваме дел од нашата приватност, од нашиот секојдневен живот. Меѓутоа, во возење не користам мобилен никако, нити пораки, нити гледам, ако разговарам, веќе да го правам тоа на спикерфон. Меѓутоа, во гужва кога стоиш, тоа е. Значи, видеото беше направено пред семафори? Баш пред семафори, да. Така, ајде да запееме сега нешто вака, малку, да ја разбиеме оваа монотонија денешна. Па ето, ќе пуштиме спот, ќе запееме ние. Така, ти ќе го најавиш следното? Па може, ето, може да пуштиме нешто за ова дожливо време, да ја доловиме оваа меланхолична атмосфера на градот. Ако може, реже, ја опиум. Ова љубов никој да не ја
изненадивме со видеова. Со видеото, да, да, не сум го гледала уште од нова година. Како се гледаш сега, таму и тука, разлика? Па добро, неколку кила сум поздебелена, две мислам дека, и 200 грама. Ето, толку, тоа е разликата. Како успеваш ете? Сега иде зима, како успеваш баш во зима, баш сега коментиравме сито во зима, обично се дебелееме, седиме пред телевизор. Како успеваш ти? Па не знам, никако секогаш ми иде автоматски тоа. Зимно време многу почесто користам и телетана, правам кардио, тренинзи. Можеби зимно време повеќе јадам некои манџички, супички, пијам многу чај, пијам течности, внесувам, скијам, ета, спортувам. И некако мислам дека тогаш побрз ми е метаболизмот и послаба сум секогаш, секоја зима сум најслаба. Али чим дојде лето, тука ми се отвара апетитот, тука сакаме и мевце да каснеме и повеќе такви. Овие применуваш ли некој пржени работи? Руски метод? А? Не, нема никаков руски метод, може би кинески, многу сакам зелен чај да пијам. Летно време не често пијам чај, затоа што сепак е топло, али зимно време секој ден пијам по пола литро, може би, зелен чај, тоа ми е замена за кафе, бидејќи содржи многу, навистина многу кофеин, и ми дава енергија и ми го забрзува метаболизмот. Ајде да кажеме нешто на руски. Спасибо што смотрите нас. Тоа што значи тоа? Тебе благодарам што не следите. Така? Да. А да ги поканиме? Каде? Да не следат и понатаму? Смотрите нас и дальше. И дали? И дальше. И дальше. Понатаму. Учиме ние и други јазици. Минатиот пат учевме јапонски, сега ќе научиме нешто и руски. А рускиот е малку полесен од јапонскиот. Така, така. Барем за нас во Македонија. Така, добро. Дали никогаш Луба би се префарбала во црна, црвена, кафеава? Не. Или си го чуваш на заштитното руско, Луба, плаво? Луба само би била со својата природна коса, тоа е две нијанси потемна. Јас имам темно руса коса, мојата природна е таква. Не знам, некогаш може би ја вратила таа своја природна боја, меѓутоа мислам дека најмногу ми стои оваа платинаста руса коса. И доста се трудам да ја одржувам таква да бидам. Така. Како еден коментирав дека денеска ми изгледаш доста униформка. Јас сум навикнат да те гледам маце во по... Јас се извинувам, ова ќе морам сигурно да го тргнам. Така. Па ќе кажам како да работиме во некоја разузнавачка агенција. Да, баш се интересно за тоа слушалчето. Да го ставам или да го извадам? Можеш и така, без него. Подобро е без него, мислам. Ако треба да бираш помеѓу музиката и маркетингот, што би избрала? Секако музика. Меѓутоа би избрала, доколку можам, комбинација. Секогаш сакам да комбинирам повеќе работи во една и воопшто секој бизнис е склоп на неколку алатки, така и музиката е склоп на неколку алатки. Во музиката постои маркетинг. Така. Така да тоа е некој пакет. Значи музиката и маркетингот одат заедно. Одат заедно, така да. И менеджерството иде заедно затоа што да речеме јас конкретно сум сам свој менеджер, така би се кажало, и тука веќе заедно со поддршка од неколку луѓе со кои што соработувам, правам идни планови, идни проекти, работиме повеќе глави, подобро размислуваат. Так. И не е само да снимиш песна, да снимиш спот и да излезеш вака во емисија, тука постојат многу позадински работи кои што треба да се одработат. Да кажеме по пропратни. Така. Добра, е да се вратиме на сцената. Дали направи грешка или пак може би добрина со фактот дека после детската Евровизија остана во Македонија? Па, не сум размислувала да си заминам никогаш од Македонија, искрено. Не знам, јас после детска Евровизија добив желба да професионално да се бавам со музиката, затоа што до тогаш не се бавев професионално. Одев само во неколку хорчиња македонски и тоа беше толку. Меѓутоа и мојата мајка ме поддржа да се запишам на соло пење во средно музичко Илија Николовски Луј.
Александра Куцева ми беше професорка по солопење и се уште ми е. Се уште одам на приватни часови кај нејза. Си се дружиме, работиме и тоа е дел од мене. Не верувам дека би сакала да имам некоја подруга судбина. Така. Може би сакала комплетно ние музичката сцена да имаме поголем напредок во однос на музиката и нивото на песни, на албуми, на посетеност на вакви музички емисии. Али добро, тоа е нешто што не зависи од нас. Али затоа јас сум тука во Македонија и не си одам никаде. Така, браво. Лоба, никогаш доста од приватни часови по музика? Па, никогаш доста. Секако, никогаш доста. Јас мислам дека човекот секогаш треба да се усовршува, да учи. И вежбањето е, може би, 90% од успехот, 10% ако е талент, 90% е вежбање. И викаат, не треба да вежбаш добро, треба перфектно да имаш извежбано. И јас стојам за тоа. Секогаш кога не сум се чувствувала дека не сум довела некоја песна или за некој настап не сум се спремила совршено, секогаш сум го имала она чувство дека уште сум можела повеќе да дадам. И затоа последно време се трудам да се усовршувам максимално колку што можам и инвестирам во себе си. Така. Веруваш во совршенство? Па, верувам во чекор до совршенство. Ми се допаѓа овој одговор. Не. Имаш ли предизвици на македонската сцена? Предизвици во однос на соработки? На соработки, така. Да. Так. Па, сигурно, па, моментално не гледам некој предизвик, не ми понудиле. Меѓутоа, секој ден е предизвик, секој ден може нешто интересно ново да излезе, а јас сум секогаш отворена за соработка и исто така и за соработка со сите мои колеги. Имам доста и дуети направено со повеќе од тројца пејачи на нашата македонска естрада и се уште мисла, го држам тоа мислење дека ние треба да се држиме заедно, да сработуваме и да напредуваме. Така. Инстаграм говори дека си во љубовна романса. Да не може би случајно те запросија ова летоа? Просто не гледам. Па, меѓутоа има мал милион начини. Јас како што гледаш, не носам ништо освен часовник на себе. Може дома го чуваш, а? Па да, чувам се дома. Да? Цел свенак чувам дома. Оваа година не очекувате свадба, затоа што не зафатија дождови. Ќе чекаме до година. Веруваш, ете, суеверна ли си? Оваа година е престапна година. Така? Да. Па не сум суеверна. Мислам дека тоа суеверијето на некој начин се глупости. Малце лошо за изразив. Меѓутоа, да, го имам тоа мислење, дека еден, кога ќе кажат мачка, црна мачка ми помина пат. Добро, мачката си оди некаде и таа треба да помине пат, како сите ние, така? Така. Така да не мислам дека е некоја страшна работа. А која е твојата асоциација црна мачка? Како? Која е може би твојата асоциација за црна мачка? Ета, не одиш три чекори назад? Не, никако. Не, никако. Нити пак помислувам на нешто такво. Току, ете, си се насмевнувам и свикам мачката оди некаде. Така. Да. Дали може би ти би превземала, ета, некој таков чекор, смел чекор, да го запросиш твојот љубен? Па не знам. Може би сум малку old school во тој поглед, сепак ми сметам дека жена треба да биде жена, мажот треба да биде маж и жената си има своја одговорност и мажот си има своја одговорност и со многу години, низ многу години мажите биле тие кои што биле главата на семејството и ја повлекувале сета таа работа, а жените биле тој вратот. Ние сме тие што прифаќаме, нели? Так. А мажите се тие кои што се иницијатори. Како би го вртала ти во брак? Со што би му наредувала? Во што би, ета, побарала, може би помош? Па, јас мислам дека не би го вртала својот маж, туку би се вртала заедно во некој позитивен наш круг на доверба и на взаемно помагање и грижа. Така. Доста дипломатски одговори, морам да ти признам. Добро, вага сум во хороскоп. Вага? Да. И вага? Колко веруваме во астрологијата кога сме кај астрологијата? Да. Веруваш во астрологија?
Па не е дека нешто многу верувам, меѓутоа кога ќе налетам на весник со хороскопи, обавезно си читам, обавезно секогаш, да. Дали може да никогаш... веднаш го заборавам тоа од кога ќе го прочитам. Да. Да. Обично јас. Дали може би некогаш си направила натална карта, може? Да, сум направила натална карта онлайн на некој си веб. Така. И тоа. Меѓутоа не сум ангажирала луѓе, нели, има постојат луѓе астролози професионални кои што се бават со тоа. Ги почитувам, дури во Русија има и институт за астрологија, астрономија и сите тие науки. Меѓутоа не, се уште не сум направила, не знам па. Не, мислам дека немам време за тоа. А во што верува Лоба? Па верувам во Господ. Верувам во Господ и верувам во собствени сили. Така? Во собствена желба и во собствена волја. Доколку ете, да се навратиме на ова запросување во брачните работи, доколку ете би имала проблем со својот сопруг во брак, дали може би се обратила на некоја бајачка? Сигурно не. Зошто? Сигурно на бајачка не би се обратила. Тешко дека би се обратила и на психолог. Не знам, мислам дека проблемите и оние неразјасните прашања во бракот треба да си останат во семејството. Имам така некоја своја идеологија дека не треба да тоа што е во семејството не треба да излегува за рамките од куќата. Дали може би би скористила некој опиум? Па љубовен може би, љубовен опиум. Љубовен опиум, добро. Само така. Добро, Лоба. Па види вака, додека доаѓаше ваму, можев да приметам дека измами доста погледи. Како се носиш со тоа? Дали тоа може би е успех? Дали те представува задоволство, сатисфакција? Па добро. На некој начин ми е убаво кога ме заприметуваат луѓето и не знам, тоа е некоја доблест која што ние јавните личности ја имаме и наклонетост. Меѓутоа не секогаш, некогаш и некогаш може да дојдеме и до лоши ситуации, не се случува и така, поготово женските јавни личности, не знам, стига до некои предрасуди. И такви моменти, нели, кои ќе видат плава пејачка, девојче, секогаш се тие предрасуди за плавуши присутни. Меѓутоа, не знам, мене ми е пријатно кога на позитивен начин ме доживуваат. Оние што ќе ме видат надвор од овие простори телевизиски. Русокоса, ајде да слушаме некој вец. На твоја сметка. Знаеш дека не ми текнува сега. А? Не ти текнува? Не ми текнува, да. Има многу вицови. Едно време беа толку актуелни, што по сите емисии само и тоа зборевме, кажувавме вицови за русокоси. Сега некако, не знам, изгледа почна да наценат. Русокосите. Така. Добра, Лоба. Значи, се наближува зимата, освен што ќе слабееме, друго што ќе правиме? Друго што ќе правиме, ќе се спремаме за албум, ќе работиме, ќе патуваме многу. Не откриваме? Зашто? За патувањето? За патувањето. А па не, ева сега, утре за мене... Или ќе знаеме од Инстаграм и Фейсбук, може би. Како? Да, така, сигурно ќе да знаете. Утре заминувам за Белград и ќе останам неколку дена таму по... Work and pleasure, малку ќе се забавувам, ќе прошетам, исто така и ќе го искористам тоа работно за некои бизнис останоци, за мојата музичка професија. И понатаму, сигурно ќе имам и некои патувања, така малку да се одморам. Нека падне снег, че и на скијање ќе отидеме. Така. До тогаш сигурно ќе се видиме уште еднаш во ова студио. Ајде да се вратиме сега на еден тазе свадбен настан. Дали беше можеби гостинка на нашата колешка Сања Ристич на незината свадба? Да, така. Како си поминавте? Да. Па супер, одлично. Ќе украдеш некоја идеја можеби за твојата свадба?
Па да, она имаше супер идеи, носеше прекрасен фустан на ламас, одличен буквално фустан и онака достојна си се однесуваше како невеста, многу современа невеста и мене ми се допаѓаат современите невести. Верувам дека таква невеста ќе бидам и јас, па може дури и да имам некоја промена на фустан, да носам нешто кратко после, за да можам да играм. Така. Покрај тоа што ќе го украдеш современиот дел од невестата, дали може би ќе го украдеш и незината одлука, ето, да биде тајна, на некој начин тајна свадба? А, па не знаев јас дека е тајна, може би дека сме близки, па затоа. Па не знам дали ќе биде тајна. Знам дека нема да правам многу голема свадба. Кога ќе правам, тоа би биле најблиските луѓе. Бидејќи не сум љубител така на гужви, така, сакал да ги поканам само најблиските. И не сакам некои многу богати, весел, поскромни. Поскромни во поинтимен круг на пријатели, тие весели најмногу ми се допаѓаат. Знам дека ќе има многу добра квалитетна музика, но тоа не има бегање. Ќе бидат поканати сите мои колеги. Сите соработници и верувам дека ќе има и медиуми можеби на ќе бидеме поканати? Па секако да. Ако одлучиме да бидат сите медиуми и вие ќе бидете обавезно поканати. Како ни тргна муабетиве денеска на свадба, на брак, нешто да не насетуваме полека? Не знам, еве ме букираат вака за повеќе свадби, веќе за да година, за да пееме, јас уште за својата не имам одлучено точен датум и точно што како ќе се случува. Али ете, ти ме наведуваш да почнам да се однесувам малку посериозно. Посериозно, да. Сепак бракот е институција малку посериозно, така? Па добро, јас не гледам до толку сериозно на тие работи. Не верувам дека нешто многу би се променило во мојот живот кога би влегла во брак, освен тоа што понатаму нели следуваат деца, малку други обврски, пријатни обврски. А во однос на заедничкиот живот со партнерот не верувам дека нешто многу би се сменило. Кажи ми, што мислиш за предбрачните договори? Па тоа е некој момент за Америка, за кај нас тоа. Се уште табу тема, не прават, мислиш, предбрачни договори? Па не знам дали права, не знам, не сум стигнала се уште до таа точка. Се уште не сум стигнала. Не си размислувала на таа тема? Не сум размислувала, не имам потреба да размислувам. Мислам дека, иако живееме во доста современ свет, пак ти кажав, јас сум по-олдскул девојча и не размислам на такви моменти. Така. Добро, Лова, ти благодарам инаку денеска што одвои време покрај маркетингот да позборуваме малку што за фамилијата, што за семејството, за бракот и идните. А, да, имам од режијата некоја прашање. Режија, да, повелете? Да. Златна папуча на годината, така, колега? Добро. Дали твојот може би еден сопруг би бил папучар? Народски кажам. Не, сигурно не би бил. Сигурно не би бил. Нема да му ја пеат она папучар, си не, папучар. Нешто тотално спротивно от папучар. Нешто тотално спротивно од тоа. Мислам дека не треба мажите да бидат папучари. Сепак треба да си има тоа нека машко достоинство. И тогаш ни се на жените попривлечни. Така? Да. Мегутоа нормално се има баланс и граници. Почита секогаш треба да постои. Да е тука присутно. Дали може би ке ти љубомори? Кажавме дека мамиш доста милионски погледи. Љубомората е она нормална природна љубомора во мали дози е секако составен дел од љубовта. Мислам дека тоа не може да иде едно без друго. Мала доза секогаш треба да постои. Мислам дека и тоа е тоа нешто што ја подзагрева секогаш љубовта во бракот или во врската. И без љубомората, таа ситна, повторно потенцирам ситна, никако.
А што да. Ако не дај Боже прерасте во голема? Во голема ли бомура е веќе болест и се надевам дека нема да никогаш да се сретнам со таа голема ли бомура. Така? Да. А, добро, Лоба. Колку деца планирате да имате? Дали некој се разговара на нова тема? Господке, да. Не знам, јас многу сакам дечиња и уште од мала сум ги сакала, не знам, братучечињата своји помали, сум се играла и сега внучињата ги сакам, не знам. Јас сум човек што премногу сака да е во друштво на деца и верувам дека ќе имам многу деца, колку ете Господ ќе даде и како ќе успееме. Так. Али за тоа дека сум дечарка сум. Така. Добра. Ти благодарам режија. Ти благодарам. Да. Нешто ти благодарам и тебе, ти благодарам и тебе, Лоба. Јас ќе кажам. Ето. Добра. Ти благодарам значи уште наша што беше денеска дел од нашата емисија. Како беше Кристијан вчера, завчера кога ти се јави ти кажа нема да одиме според сценарио, да ние не одевме според сценарио, него одевме на некој начин индиректно. Баш според. Ми е драго што не одиме по сценарио, спонтаните нешто се секогаш поинтересни. Многу голем поздрав до сите наши гледачи. Благодарам за поканата во вашата емисија. Ете јас повторно ќе се вратам на дожливиот ден. Так. А вие би останете си позитивни на малите екрани. Ти благодарам многу. Мене ми внесе ведрина во денот, се надевам дека и на гледачите. Фала ти многу. Така. А дали внесе ведрина во оно што сега ќе го видиме во следното интервју од сцената самите?